Добар ден, почитувани гледачи, ова е емисијата Став, која на програмата на Ирис Телевизија оди секој петок веднаш по вестите. Наш и ваш гостин во емисијата Став е господинот Дејан Владев, раководител на Центарот за вработување во Обштина Свети Николе, а воедно во овој случај и представник на Агенцијата за вработување. Господине Владев, во оваа емисија, еве, ќе ни објасните кои се новите мерки кои што владата на Република Македонија, тоа е Агенцијата за вработување, ќе ги преземе за да се намали невработеността во нашава земја. Агенцијата за вработување на Република Македонија почна со реализација на оперативниот план за активни мерки и политики. Значи, во оперативниот план за активни мерки и политики оваа година има многу мерки, така, се со цел нели да се намали невработеността на подрачјето на цела Република Македонија. Значи, од 8.1.2014 година распиша јавен оглас за веќе познатата мерка, која што веќе е актуелна во Република Македонија, веќе од 2008 година, значи веќе 7 година поред, таа се вика кредитирање на за невработени лица. Колков е интересот тебе според вас и што се во оваа мерка се офаќа? Значи, кои се бенефитите за невработените? Оваа мерка е меѓу најпопуларните во Република Македонија, што ја спроведува Агенцијата за вработување. Као што реков и предходно, значи мерката е веќе од 2008 година. До сега, можем да кажем податок, до ноември 2013 година, со оваа мерка успешно се вработиле негде над 4000 лица и се влезени преку 16 милиони евра. Значи, како успешна мерка, се разбира, продолжува и понатаму и као најдобра мерка и ја започнуваме годината 2014 со мерката кредитирање за самовработување. Значи, условите се многу едноставни. Секој невработено лице кое што е на евиденција као активен барател на работа со статус 200, само еден ден пред излегувањето на огласот во јавните гласила, може да дојде да аплицира во сите центри во Република Македонија, значи за периодот од 8 до 22.1.2012 година. Значи, сите тие што ги исполнуваат овие услови, значи само еден ден треба да бидат на евиденција и да се активно баратели на работа, да дојдат во нашите центри низ широм републиката, да дојдат и да аплицираат. Значи, се што треба да направат е да дојдат да земат од кај нас барање за кредитирање и треба да пополнат еден мини бизнис план, кој што како ТЕРК ние им го даваме на невработените лица. Во бизнис планот, значи тие треба да опишат што работат, со која дејност сакат да се занимаваат, што вложуваат во бизнисот, кои ќе бидат економските параметри, односно показатели за успешност или неуспешност на бизнисот и така натаму. За било каква помош во врска со подполнувањето на овој мини бизнис план, во секој центар во Република Македонија има стручни служби кои што можат да и помогнат на лицата околу подполнување на истиот. Така, еве, да ни кажете, велите дека, со оваа мерка биле офатени околу 4000 невработени. Меѓутоа, дали имате направено анализа, дали токму на овие 4000 невработени кои што искористиле оваа мерка, бизнисите и понатаму им продолжуваат? Значи, успешноста на оваа мерка е во проценти зборувано на многу високо ниво. Поради тоа, нели секако, агенцијата ги распишува секој месец уствари. Значи, оваа мерка не е само сега, јануари, значи ќе биде распишувана секој нареден месец во текот на годината. Во 2013 имаше 9 циклуса. Значи, мерката е успешна, со проценти да не калкулирам, ама сигурно е преку 80-90%. Значи, самата мерка се има определени услови, што подоцна ќе ги образложам, со што ги врзува и нас, како давател на оваа мерка и корисниците, односно невработените лица, има определени, точно определени услови кон кои мора да се придржуваат невработените лица, односно во овој случај корисниците на кредит. Така, колкав е износот на кредитот кој што може да го земат? Значи, кредитот, огласот за кредитирање се однесува на две дејности. Значи, сега ќе ги образложам по-конкретно условите кои што треба да ги исполнат лицата и што треба да направат за понатаму. Значи, Агенцијата за вработување дава 3000 евра од вработување за бизнеси од помал обем, со што може да аплицираат и до тројца луѓе, односно да земат 9000 евра. Тоа се за од помал обем.
Има втора категория на барање за кредитирање, тоа е за оние бизнеси или дејности кои што се многу поголем обем, за кои што се доделуваат 5000 евра за носителот на проектот и плюс 3000 евра за уште 4 лица, односно можат да земат максимум 17 или 1000 евра. Значи, условите се стварно прекрасни, да наречам, добри. Значи, даваме, агенцијата овозможува еден, годишната камата е само 1%, им се дава на лицата грейс период од една година, значи во текот на првата година тие не го враќаат кредитот, а потоа рокот на враќање е 3 години, после истекот на грейс периодот, за дејностите од помал обем, односно 5 години за дејностите од поголем обем. Така, и каде е најголемиот интерес? Па зависи од подрачјето, односно делот на Република Македонија. Значи има секакви бизнеси, од земјоделие, трговија, занаетчиство, текстил и така натаму. Значи обично нели е само вработување, обично се најголем број од кандидатите што аплицираат на оваа мерка аплицираат за 3000 евра. Со најголем процент е тоа, со тоа што има и некој процент кој што се за повеќе лица. Значи, бизнесите се главно мали и средни, ама се успешни. За успешност на оваа мерка можем да се надоврзам со тоа што истите овие корисници на кредитирање, кои што веќе основаат фирма, нели се вработат во неја, понатаму со текот на времето, со текот на годините, веќе стануваат и баратели на други активни мерки, односно вработуваат и го зголемуваат својот обем. Значи, да дополнам на кон оваа мерка е нели после одобрувањето на бизнес планот, односно на кредитирањето, тие се обврзани да регистрираат фирма и да се вработат во фирмата. Услов е нели додека не го вратат кредитот, односно додека не поминат тие 3 или 5 години во зависност од дејноста, значи да не можат да ја затворат фирмата и да пошто по тоа има одредени реперкусии. Се разбира, у секој договор за кредит има определени реперкусии. Ако не се придржуваат кон условите кои што ги налагаат договорите за кредитирање, секако тие предходно имаат обврска уште пред да го земат кредитот да обезбедат определена гаранција дека ќе бидат редовни во ипак сепак ова е кредит. Значи, тие се обврзани да најдат жиранти, еден или повеќе во зависност од средствата што се подигнати, потоа може да обезбедат хипотека во износ од 1:1 или парачен залог во износ 1:2. Значи, во секој случај, ние како даватели на овие кредитни средства сме заштитени од една страна, а се разбира и самите лица што го имаат земено овој кредит се обврзани и знаат дека мора да работат и мора да ги враќаат овие средства. Така. Дали до сега се случило некој да не го врати кредитот? Како што предходно кажав, самите услови налагаат да мора да го врати. Ако лицата што земал кредит не ги почитува одредбите на договорот, односно не ги враќа ратите редовно или се одјавило пред условите како што е опишено во договорот, се разбира надлежната банка реагира и се ги наплати средствата. Така. Еве ќе продолжиме со разговорот. Сега е време за реклами. Продолжуваме со емисијата Став. Наши ваш гостин е раководителот на агенција на Центарот за вработување во Обштина Свети Николај и представник на Агенцијата за вработување, господинот Дејан Владев. Еве, господине Владев, да ни кажете, говориме за онаа мерка за кредитирање за невработените. Да ни кажете, еве, во изминатиот период беше интересно како да се реши проблемот со луѓето кои што се останати технолошки вишок. Дали оваа мерка предвидува и за нив нешто? Значи, самата мерка кредитирање со самовработување обрнува посебно внимание само на овие лица кои што биле прогласени технолошки или биле дошле на Биро за вработување врз основа на решение за ликвидација. Значи, нив ги стимулираме дополнително со тоа што сите лица кои што биле прогласени за технолошки вишок или по основ на ликвидација дошле на Бирото за вработување, односно Агенцијата за вработување на Република Македонија, кои што користиле најмалку 6 месеца паричен надоместок по овој основ,
Значи, покрай 3000, односно 5000 евра од втората категорија, им доделуваме дополнително 1000 евра. Значи, посебно внимание обрнуваме на оваа категорија, сакаме да ја подпомогнеме да се вратат на стариот колосек и се разбира да си го решат своето вработување. Има ли интерес себе од овие луѓе? Има, има. Се разбира дека има. Па, да не е посебно во областа на земјоделието, па и во други области, значи, има лица кои што релативно млади останали без работа по овој основ, во транзиционниот период што се надевам дека помина веќе. Значи, голем процент од нив се заинтересирани и аплицираат на оваа мерка и се разбира на другите мерки што ги нуди Агенцијата за вработување. Така, еве да ни кажете, покрај оваа мерка за акредитирање, други мерки кои нуди Агенцијата за вработување за да се намали невработеността? Значи, конкретно во оваа емисија ќе зборувавме само за кредитирањето, но Агенцијата за вработување не застанува тука. Значи, треба да почне со реализација оперативниот план на Агенцијата за вработување, кој што е одобрен од владата на Република Македонија. Значи, во наредниот период ќе имаме, посебно на нашата веб страна може да погледнат сите заинтересирани лица, имаме точно планирање која мерка кога ќе започне и кога ќе заврши. Значи, има многу мерки, што може само да ги набројам сега, кога ќе излезе огласот за нив, секако ќе има јавна презентација, дали од моја страна или од некој друг представник од Агенцијата за вработување и во јавните медиуми и вестници. Значи, ќе ги споменам, тука се само вработувањето со доделување неповратни средства, обуката кај познат работодавач, потоа кредитирање на правни субјекти, мали и средни предпријатија, формализација на веќе постојачки бизнеси, доделување на земјоделско земјиште на корисници на социјална помош, проектот за општо корисна работа, изучување на странски јазици, компјутерска технологија и така натаму, и така натаму. Значи, се во зависност од планот за реализација на овие активни мерки и политики, значи, една по една ќе идат и ќе бидат присутни во текот на целата година. Така, Агенцијата за вработување, барем во изминатите години, го смени своето лице, односно понуди низа на мерки за невработените, им понуди некоја можности за преквалификација. Еве да ни кажете, ќе продолжите ли понатаму со овој тренд? Значи, мотото на Агенцијата за вработување сега не е како што било порано, ние да бидеме служба за заверка на картончиња или да давање на парична помош. Значи, основната наша цел на Агенцијата е да нуди активни мерки и политики, да им помага на луѓето, да соработува со сите работодавци, значи, се со цел да им се овозможи на невработените лица да го најдат своето место на овој пазар, да се вработат и да си го решат своето вработување. Значи, потенцирам понатаму, посебно од оваа година и во претходните периоди се забележа дека Агенцијата не е тоа што беше, некое сивило кое што само заверуваше картончиња и даваше плави картони. Значи, нашата цела енергија ќе ја насочиме конкретно кон она што ни е наша основна намена, односно кон вработувањето на невработените лица. Така. Еве да ни кажете, има ли интерес од работодавците да посредувате при вработување на невработени лица? Гледаме постојано дека има огласи. Се разбира дека има. Значи, секој работодавец кој што има потреба од определен кадар, а порано, нели, они сами пуштаа огласи, ги бараа вака или онак. Значи, Агенцијата за вработување во секој центар во Република Македонија има стручна служба која што врши професионално посредување, каде што ги повикува невработените лица со определен профил и степен на образование или знаење, како што бараат работодавците, посредуваме, ги поврзуваме со нив и на крајот се разбира ги вработување, се интерес на да се намали вработувањето и да ја помогнеме и на невработените лица, и на другата страна се разбира и работодавците да бидат задоволни. Колку пати едно невработено лице може да одбие да се вработи во некоја конфекција или во некој друг производствен капацитет, а вие посредувате? Значи, имаше измени во нашиот закон за осигурување во случај на невработеност. Значи, едно лице може да одбие највеќе два пати соодветна работа. Потоа се разбира следува она непопуларното бришење од евиденција. Но можам да кажам дека посредувањето оди добро. Значи, ние како агенција гледаме која фирма е, што бара, дали е сериозна и дали не.
Значи во најголем број случаи, значи ние ги бираме лицата што се заинтересирани конкретно за таа работа и поради тоа да нема несакани ефекти. Ги поврзуваме и во најголем процент ги задржуваат на работа. Значи нема многу лица што одбиваат работа. Според новото правило за работа на агенција за вработување, значи самите и со пререгистрацијата на невработените лица, нели на активни и на пасивни, самите се изяснуваат конкретно во која област сакаат да работат. Нели има некое лице што завршило да речеме ветеринарен техничар, ама во меѓувреме стекнало искуство во некоја друга сосема трета дејност. Така. И затоа сега со новото они сами пишат во барем што сакаат да работат и поради тоа ги повикуваме тие лица, пример ако вие спомнавте конфекција. Ако сакаат конфекционери, ние ќе ги повикаме лицата што изразиле желба да работат како конфекционери и кои што имаат одредено работно искуство, за да нема несакани последици. Так. Не можеме да повикаме некоја лица што нема допирна точка со таа дејност да иде да работи во конфекција. Еве, според, дали имате направено некоја ваша анализа, колку од лицата кои што се на списокот за невработени се мажи, а колку жени? Колкав процент, дали поголем е процентот на машката работна сила или на женската? Се е во зависност од регионот каде што се наоѓа. Мислам дека повеќе невработени има од машката популација. Тоа е моје мислење, како статистички податок не го кажувам. Посебно можам да кажам за подрачето од каде што доаѓам во Свети Николај, верувам дека уште поголем процент е машката популација невработена. Така. Ама тоа са мои лични сознани, значи не е статистички податок на агенцијата за вработување. Бират ли невработените што да работат? Па нормално, нели уставно право на секој граѓанин на Република Македонија е да тражи работа и да бира работа. Значи има некои лица кои што завршиле определен степен на образование и кои што сакаат да работат на струката каде што завршиле, но има и лица кои што не бираат работа. Гледат да се вработат, да стекнат одредена екзистенција, да излезат од сиромаштијата. Значи има и такви, и такви. Се зголемува ли бројот на магистри и доктори еве во делот на невработените во агенцијата за вработување? Бидејќи имаме многу наплив на млади луѓе кои што наместо додат да работат во производството, се запишуваат на факултети па продолжуваат на втор, на трет степен и така. Чи има, не е кој знае колку процент, ама се разбира има и магистри и доктори. Така. Сметате ли дека во догледно време во Македонија ќе се смени она слика, тоест ќе се намали бројот на невработените по 28%? Па трендот е веќе започнат. Значи, пак ќе повторам, агенцијата за вработување со сите сили гледа да го намали бројот на невработените лица, не со седејќи во канцелари, туку активно, за посредување, со посети на работодавци, со обуки на невработените лица. Ја мислам дека, ајде да не потенцирам 2014 година, се надевам дека ќе го достигнеме таа бројка, значи ќе паднеме под таа фамозен процент. Така. Господине Владов, уште сосема на крај да подсетиме за условите за кредитирање. Значи, накратко, повторно ќе го објаснам овој оглас. Значи, секој невработено лице кој што е само еден ден на евиденција кој активен барател на работа во сите центри на Република Македонија, може да дојдат во просториите на 30 центри низ Републиката, да подигнат бизнес план и да аплицираат за доделување на кредит. Значи, условите се одлични. Значи, доделуваме 3000 евра по лице, односно до 9 за 3 лица за дејности од помал обем, односно 5000 евра по лице и плюс 5 вработувања за дејности од поголем обем, или вкупно 17000 евра. Условите се 1% е годишната камата, една година е грејс период, рокот на враќање е 3 години за дејностите од помал обем, односно 5 години за дејностите од поголем обем. Значи, апел до сите невработени лица да се обратат во центрите за вработување низ Републиката во периодот од 8 до 22 први
2014 година да аплицираат и ние секако ќе им изреземе во пресрет и ќе им помогнеме да се вработат со оваа мерка. Така, ви благодарам на разговорот. Благодарам на вас. Почитувани гледачи, ова беше емисијата Став. Наш гостин беше раководителот на Центарот за вработување во Обштина Свети Николај, а воедно и представник на Агенцијата за вработување Дејан Владов. Ви благодариме на вниманието и секој добро. Лепо.